Задоволство ми е денес да ве пречекам овде на првиот академски час во новата учебна година. Денес започнуваме една нова година за околу 1500, вкупно 1500 студенти на сите факултети. И како што ведевме минатата година, продолжуваме со подршката на студентите, односно воведовме ослободување од партиципација на талентираните студенти, на студенти од ранливи категории и за прв пат целосно ослободување од партиципација на идните филолози македонисти како еден вид подршка за зачувување на македонскиот јазик. Дополнително имаме многу нови студиски програми, посебно студиски програми на англиски јазик, кои веќе будат интерес и полека привлекуваат студенти. Се надевам дека тој процес ќе се интензивира и ќе можеме да пречекаме дополнителни странски студенти од повеќе држави во нашиот град. Бројка на која што веќе се стабилизираше некаде универзитетот, последните 4 години поред се движиме во таа бројка со минимални осцилации, имајќи во предвид дека имаме негативна демографија, сметаме дека тоа е успех за универзитетот и од аспект на квалитетот на студенти кои ги привлекуваме, некако водиме благо нагоре. Студенти, ученици со повисок просек, веројатно и поквалитетни, се запишуваат на сите студиски програми, тоа ни прави големо задоволство и ние ќе ги отвориме сите наши капацитети преку современи лаборатории, преку можност за соработка и со индустрија, и со здравствените установи, да успееме да им пренесеме што поквалитетно образование и што поквалитетни можности за една кариера. Ние секоја година запишуваме некаде околу 200 странски студенти на сите студиски програми. Тоа се студенти, има поголем број на студенти кои што учат подготвителна настава, меѓутоа наши студенти секоја година бруцоши се околу 200. Интересот полека се буди и на другите студиски програми, освен обшта медицина, сега имаме сличен број на студенти на дентална медицина, одреден број на студенти на фармација, но имаме студенти и на правниот факултет и на факултетот за информатика, односно компјутерска техника и наука, кој што е нова студиска програма и верувам дека и во иднина ќе предизвика интерес, уште поголем интерес кај младите од странство. Доминантен број е се уште бројот од студенти од Турција, но тој број, но таа состојба полека се менува и имаме студенти, како што спомнавме минатите години, од западните држави, од Европа, односно Германија, Шведска, па дури од Соединетите Американски држави. Како студент на Универзитетот Гоце Делчев, можам лично да сведочам дека нашиот универзитет покрај класичното формално образование голем акцент става и на промоцијата на неформалното образование. Јас тоа го знам бидејќи сум член од повеќе организации при УГД, како Факултетското студентско собрание на Факултет за медицински науки, медиумот Гоце.мк и медицинската организација СОМА. Затоа ги поттикнувам сите идни студенти да не бегаат од вон наставните активности и да не ги сметаат како дополнителна обврска, туку напротив како патокас кој ќе им помогне во градењето на успешна кариера. Ние се трудиме да овозможиме на студентите што е можно практична настава и вежби кои не се среќаваат при класичното предавање, како на пример штандови за мерење крвен притисок и шекер, при што можеме да го вежбаме сето тоа и да им помогнеме и на граѓаните. Имаме и практична настава во приватните ординации, овде низ Штип организирано, која трае еден месец, најчесто во летниот семестар. И планираме да изработиме и работилница за шиење, работилница за прикази на случаи, панел дискусии. Сум горд што сум дел од УГД, бидејќи УГД нуди современи студиски и наставни програми, преку кои ги подготвува своите студенти да станат високо квалификувани кадри, кои што на пазарот на трудот нема само да понудат теоретско знаење, туку и врвни практични вештини. И во контекст на тоа би кажал дека доказ се нашите домашни студенти, но и странските студенти кои што добиваат меѓународно признати дипломи, односно дипломи кои што без никаков проблем ги нострифицираат во државите од кои што потекнуваат. Овде исто така би сакал да го истакнам исповедувањето на Erasmus Plus програмата за мобилност,
можноста за самостојно истражување и развој во рамките на катедрите и институтите на универзитетот и посветеноста на наставничкиот и соработничкиот кадар и согласно тоа да констатирам дека угледа полека, но сигурно станува стожер на високото образование во Македонија. Навистина ми е драго што како млад човек ме фаќаат мерки за поддршка на млади за македонистика. Од оваа година е донесена одлука за студентите на катедрата за македонски јазик да студираат ослободени од партиципација за време од 4-те години од студирањето и тоа за нас представува дополнителна мотивација за да студираме на угледа, да се изградиме како идни професори кои ќе го чуваат и негуваат македонскиот јазик и пренесуваат на идните генерации. Исто така сакам да го истакнам и моментот на електронското запишување на кандидатите, на електронското плаќање на трошоци, исто така секој студент се креира и свој електронски индекс и мислам дека тоа е доста олеснително и достапно во денешно време.